Pa konečno po dve nedelji se rešitme da organizirame Harlem Shake 2. To trebaše sadržište pred dve nedelji, no imaše problemi so vremeto. Sepak prvoto Harlem Shake mislam deka original, no novo Harlem Shake ima pogolem broj na luge, pogolem brojkata, različni rekviziti i maski i se nadevame deka ovaj pat samite ke si osrušime rekordot, oti sepak nije veke vodime, rekordot je naš sega. И сакам да и поздравам сите учесници на Harlem Shake 2. Овие жолти ливчиња се на нас со цел да луѓето што ќе учествуваат за знат на кој да му се обратат ако имат некои прашања и тие работи. Прекини малце. И јас сепак овде го оставив, пошто овде не можев некако да го клам и тоа е тоа. Се надевам дека убок излези, малце со закаснување, бидејќи времето не послужи прошлата недела, али тоа е тоа. Се надеваме на уште по-добро од преходниот пат. Terrorista.